Не подклекнавме и ако имавме притисоци, не ги гласавме уставните измени под бугарски диктат, вели координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски. Тој вели дека останале доследни на своите ставови до крајот на овој пратенички мандат. Во опозицијската партија и натаму се убедени дека може да репреговараат и да издействуваат подобри услови за спорот со Бугарија. Сепак и натаму нема сигнали од ВМРО-ДПМНЕ дека ќе ги гласаат уставните измени во новиот парламентарен состав по изборите во мај. Како што објавивме пред неколку дена, постојат информации дека меѓународниот фактор ќе инсистира на подпишување на нон-пејпер на албанските партии дека нема да коалицираат со партија од македонскиот блок, која јавно нема да вети дека ќе ги спроведе уставните измени. Индиректно, според искажаните ставови, ова се однесува на ВМРО-ДПМНЕ. Мицевски со одговор. Одлично, и ние ќе имаме одредено барање за коалицирање со идните коалициони партнери, а тоа е коалиционите партнери кои што ќе застанат зад европската перспектива на Македонија, меѓутоа и почитувајќи ги основните копенхашки критериуми, а тоа е владеењето на правото, корупцијата, борба за човековите права и слободи, и секој оној кој што ќе се најде во овие програмски определби и она што ќе опонуди како одредена владина програма во наредниот период ВМРО-ДПМНЕ, е добре дојден да дојде и да ја поддржи платформата на ВМРО-ДПМНЕ. Мицевски тврди дека правецот на ВМРО-ДПМНЕ е истиот со правецот на актуелната власт, тоа е полноправно членство во Европската унија. Како што вели тој, Европската унија и НАТО се постулатите на нивната партија, но сепак патот по кој треба да се стигне таму е различен. Да, Европа е правецот во кој што ќе се движиме. Да, Европа е тоа кон што е кое што тежнееме. Европската унија и НАТО се делат од постулатите на статутот на ВМРО-ДПМНЕ, меѓутоа очигледно патот ни е различен од патот кој што го предвидеа Бујар Османи, Димитар Ковачевски. Мицевски е убеден дека на изборите во мај тие ќе бидат победници и ќе ја формираат новата влада, а очекува двојна победа, односно дека нивниот председателски кандидат исто така ќе победи.